Денеска повторно апелирате или се обраќате кон... Ние официјално бараме. Што барате? Од владата, од премиерот, да даде насоки, односно да учествува во процесот поактивно во Министерството за здравство, набавката за CGM-ите, сензорите за континуирано мерење гликемија, да се зголеми од сегашните 650 на максимум што може, не на 800, туку над 1000, затоа што тенденцијата на СЗО и на Интернационалната диабетолошка федерација е најмалку 40% секоја година се дополнува бројката, односно 100% од сите тип 1 да носат CGM, односно сензори. И тоа да бидат квалитетни, не било кои, согласно стандардите кои што ги бараме. Односно, отстапките да не бидат повеќе од 10% на дневно ниво. Исто така бараме апаратите, односно глукомерите и лентите да бидат согласно најновите европски и светски стандарди на технологија кои што се достапни во Македонија, кои што се познати и кои што се регистрирани во цел свет, а не овие што ги имаме, кои што не се ни во производство, а бога ми регионов не ги препознава, а не нормалниот свет. А ќе успеете ли, има ли надеж дека нешто ќе се промени? Ние, надежта ни е дека за глукомери ќе донесат одлуката и годинава, иако власта не информираше дека следната година има намера да воведат така наречена референтна цена, односно моделот во аптека, во маалска, во руралните средини, да си ги зимаме со рецепти, по наш избор, не по нивен избор, че сите квалитетни апарати да бидат избор на самиот пациент во кој што веруваат. А и тие да бидат достапни соодветно на технологијата која што постои. Значи, ние не може да имаме глукомери кои што мерат само шеќер и ништо друго не прават, а постојат глукомери кои што и прават просеци, пренесуваат податоци, се достапни до докторите, до семејството. Тие глукомери дури веќе има кои што и на саатот пренесуваат, на паметните часовници пренесуваат и на инсулинските пумпи. Значи, не може да имаме ние податоци кои што не вредат, а ќе чекаме да не се развиваат компликации како што се, на пример, намалување на со новите технологии за 40% од мозочни удари, 40% се срцевите удари намалени, хоспитализациите кои што се најскап трошок се намалени за повеќе од 50% во светот, ние сѐ уште да ги третираме дијабетесот и компликациите од дијабетесот на многу големо. Благодарам.